Драги мои, во минутите кои следат, ке имате можност да го погледнете новото издание на емисијата «Наша сцена». Како што веќе добро знаете, во оваа емисија ви ги представуваме сите оние новитети кај нашите естранни уметници, кој се снимаше, кој промовираше видеозапис и уште многу други работи. Ви откриваме од нашата македонска музичка сцена. Останете со нас. Драги мои, ова издание на емисијата «Наша сцена» ќе го започнеме со промоција. Станува збор за новата песна на Зоран Далчевски која носи наслов «Близнаци чеда најмили». Спотот за оваа песна го работеше ин продукција, а се снимаше на повеќе локации во Охрид. Го гледаме во продолжение.
Драги мои, ја погледнавме промоцијата на новиот спот на Зоран Далчевски, а ние продолжуваме понатака. Круна Бенд изминатите денови во Скопје снимаа спот за нивната нова песна. Спотот го работеше Ен Продукција. Како помина снимањето? И што има ново кај нив на музички план? Ние ви откриваме од следниот прилог. Останете со нас. Почитувани гледачи, денес екипата на НТВ се наоѓа во Скопје, а поводот е снимањето на спотот на група Коруна. Навистина одлично си поминавме, екипата на НТВ и продукција одлично си помина. Орде, како си поминавте вие денес? Добар ден или добро вечер на сите нашинци гледачи на НТВ. Прекрасно, искрено се надевам вие дека си поминавте убаво, бидејќи сте на наш терен тука во Скопје, па се надевам бевме добри домаќини и убаво пречекавме. Така, вие секогаш сте добри домаќини. Благодариме. Значи, вашето денешно доаѓање во Скопје со причина, поради причината која група Круна денеска свири, снима спот за нашата втора песна «Свадба ќе правиме». Така. Имаше голем број статисти. Како успеавте да ги соберете сите тие млади луѓе, имаше и повозрасни, дека ги поздравиме сите. Колку беше тешко да се организира, бидејќи навистина станува збор за бројна екипа? Ти благодарам за убавите зборови. Група Круна се потруди денеска да собере онолку колку што можевме, нели, нормално покрај тоа што е денес работен ден, нели, имаат луѓе во своји обврски, се и веќе знаеме дека е сезона на одмори, кога сите се и веќе подмори отидени. Убава екипа, благодарно до сите оние кои учествуваа денеска, кои беа наши гости во спотот. Како што кажа, имаш и млади луѓе, имаш и повозрасни луѓе. Уште еднаш огромна благодарност до сите нив. Се надевам дека поминаа убаво како што и ние поминавме убаво со нив и нормално и со вас. Имаше неколку дневни ангажмани на цела група за тоа да се најде простор, да се најде време на луѓето, да се обезбеди еден термин кога сите ќе може да снимаме. И така и се направи сета оваа организација, ќе гледаат гледачите и се надевам ќе им се допадне. Така, значи во организацијата на снимањето, за снимањето на спотот беа вклучени сите членови на група Круна. Тие се зад камерите, ќе ги поздравиме. Снимавме едно прекрасно место, дали може да им објасниме на нашите гледачи каде се наоѓаме точно? Во моментов група Круна денеска снимаше спот во ресторан Аквастар. Има и базен, нели, нормално ќе видат се на во спотот. Благодарност и до собственикот што ни дозволи, нели, нормално да го снимаме ова наше дело овде кај него. Што друго да додадам? Приказната ја знаеме на песната, значи «Свадба». Вие, група Круна, заедно со вашите статисти, успеавте да доловите навистина на убава македонска свадба. Што мислиш, дали гледачите ќе прифатат оваа песна и дали ќе им се допадне? Јас мислам дека сигурна сум дека ќе им се допадне, бидејќи навистина беше одлично, ќе имаат можности во најскоро време да го погледнат сето тоа, но какви се твоите очекувања и очекувањата на твојата група Круна? И моите очекувањата на цела група се дека песната ќе помине преубаво, бидејќи е наменета за еден најубав ден во сечи живот, свадбата. И се надеваме дека ќе биде добро прифатена и ќе се пее и ќе се свири на сите македонски свадби. Така, и ете, бидејќи сега веќе рестрикциите се олабавија, сега можат да се организираат свадбите, мислам дека навистина оваа песна ќе биде доста барана на македонските свадби. Дали веќе подготвувате уште ништо ново? Вие секогаш работите и за време на корона кризата работевте, направивте убав музички проект во Импродукција. Колку сте задоволни од тој проект и што е след? Соработката, дали сме задоволни, го покажува тоа што и денеска сте вие тука со нас. Нормално ние си ја продолжуваме соработката. Значи, од прв хит «Ти си ми секој» многу добро помина. Се надевам дека сите гледачи знаат за која песна станува збор. Се уште немаме снимено спот и еве може да најавиме дека за скоро време ќе имаме уште еден спот, овој пат за «Ти си ми се» за нашата прва песна, која и те како добро помина. Благодарност до сите слушатели, гледачи, поздрав и до нив. И се надевам дека и «Свадба ќе правиме» ќе биде исто толку голем хит колку и «Ти си ми се». Како што кажа, веќе започнаа свадбите, има свирки по локалите, ти си секојдневно ангажиран, така? Да. Како е за ова лето? Уф, ова лето е, све има, значи сега нема одмор. Ние веќе доволно одмаравме, продолжуваме со настапите, ние живееме
секојдневните забави, за веселите лица, за задоволните лица на нашите прослави, забави приватни, настапи по кафулиња, кафани и така натаму по рестораните. Ангажмани има, што сам, што со групата, али генерално многу настапи со групата имаме. Можам да се пофалам слободно, велат фалбата е редја, меѓутоа би било нескромно ако кажам дека немаме, напротив, имаме многу ангажмани. Благодарност и донашинците од Европа, од Канада, од Америка, од Австралија, кои неуморно не парат и кога и да дојдат тука сака да бидеме дел од нивните прослави. Така, веќе го имаш оној близок контакт со публиката. Колку таа е желна за музика, за забава, како реагираат сега после толкава пауза? Искрено, ова сега што се случува, дали е на свадба, дали е на било каков тип на прослава, е она што го очекувавме дека треба да се случи, бидејќи знаете како луѓето веќе од ова мрачна цела година 2021, дојдовме до еден дел каде што можеме да се веселиме, можеме да пееме. Сите свадби, сите веселби поминуваат убаво, сите се срекни, сите се весели. Многу луѓе изгубија некои членови од своите семејства, сочувство до нив, но мораме да одиме напред, мораме да се веселиме. Нашата работа е да ги веселиме сите луѓе и преубаво се чувствуваме што ете на тој начин функционира секако што треба. Полекано сигурно се враќа се во нормала и дај Боже да остане вака, да не се случи повторно да не затворат и повторно да имаме да продолжи оваа пандемија. Борде, знам дека сакаш да се одмориш, но пред самиот крај би сакала уште да ги спомнеме и авторите на нова песна. Свадба ќе правиме, наше авторско дело, група Круна. Значи, музика и текст направи нашиот бубњар Владко. Аранжманот е на Джелјо Дестановски, се разбира, и на првата и на втората песна. Тие се авторите на песната. Снимавме во студио, The Studio, кај Горан Мирковски. Поздрав до цела екипа, уште еднаш поздрав, благодарност до вас што сте денеска овде со нас, што ќе имаат можност гледачите да погледнат ова што ние го работиме заеднички. И не завршува тука со работката, продолжуваме понатаму со нови спотови, се за нашите гледачи да се задоволни и да ја негуваат и чувствуваат македонската музика онака како што ние ја чувствуваме. Живаат се убавата македонска песна. Јас ти благодарам за убавиот разговор, Орде, и посакувам и спотот и песната да бидат одлично прифатени од јавноста. Благодарност и до тебе, Јасна. Благодарност и до цела екипа на ИНТВ. Уште еднаш поздрав до сите гледачи. Нека слушаат Свадба ќе правиме. Се надевам ќе им се допадне, ако е така, нека биде дел од сите македонски прослави. Здраве Боже. И благодарам уште еднаш. Благодарам и вам. Ова издание на емисијата Наша сцена ќе го завршиме со гостите од Прилеп. Станува збор за Интервал Бенд, кои деновиве ни гостуваа во нашето студио, кои се нивните наредни планови и како помина промоцијата на нивната песна, ние ви откриваме во продолжение. Останете со нас. Драги мои, како што спомена во самата најава, гости во нашето студио денес се момците од Интервал Бенд кои ни доаѓаат од Прилеп. Тука со мене е Мартин. Мартин, здраво и добре ни дојдовте. Здраво, добро ме најдовме. Така, денес поводот за кој сте тука е токму вашата нова песна заедничка со групата. Станува збор за Зецум денеска. Како дојде до идеја? Ете, прво за спојување заедно во група и за идеја за соработка за оваа песна? Па, еве, пред една година и пол решивме да направиме една група која се вика Интервал Бенд, Прилеп, млади, респективни музичари. Песната се викала Зецум денеска и до песната дојдовме до иницијатива на Гоце Костовски Пејак. Така? Ние му понудивме тој да ни направи песна. Тој ни понуди, песната не бенди се. И сега сме тука да ја промовираме. Така, ова песната е снимена во ProSound. Да, во ProSound се заправивме кај Славко. Така, кај Славко. Навистина пробава песна, гледачите ќе имаат можност да ја слушнат, ќе изведите тука во нашето студио. Дали планирате може би ете видеозапис за оваа песна? Пошто веќе ви е првенче заедно со групата. Па да, можам да кажам дека за известно време ќе има спот, пошто песната е многу убава. Так. Доста ни така, малку е жално. За известно време да.
кинска. Така напомена дека околу пред година и пол, две, се споевте заедно со групата, пред тоа имаш настапувано како солист. Колку време ќе се занимаваш со музика? Па, како солист, веќе се занимавам 7 години и 8. 7 години и 8. Така, дали имаш некоја песна за себе? Да, имам песна за себе, Дај вино брате, исто е снимена тука во НТВ. Исто автор на песната Гоце Пастовски пијак, снимена кај Славко Опро Саунд. Јас предлагам тука да ја слушате мезицум денеска и да се вратиме повторно во нашето студио, да се продолжиме со нашата правка. Благодарам. Ајде свате, крени чаша да наздрави ме. Сецум денеска, зубава невеста, нека ечи се до зори песни музика. Свадба прави ме, еве цел ден слави ме. Ајде свате, крени чаша да наздрави ме. Нека, нека овој ден биде наш најрадосен. Ај да се напиеме, оро да заиграме. Нека, нека овој ден биде наш најрадосен. Ај да се напиеме, оро да заиграме. Сецум денеска, зубава невеста, нека ечи се до зори песни музика. Свадба прави ме, еве цел ден слави ме. Ајде свате, крени чаша да наздрави ме. Сецум денеска, зубава невеста, нека ечи се до зори песни музика. Свадба прави ме, еве цел ден слави ме. Ајде свате, крени чаша да наздрави ме. Цел ден слави ме, ајде свате, крени чаша да наздрави ме. Сецум денеска, зубава невеста, нека ечи се до зори песни музика. Свадба прави ме, еве цел ден слави ме. Ајде свате, крени чаша да наздрави ме. We'll be right back.
фон Радика за оваа песна да очекуваме и видеозапис. Ајде да ги направиме момците кои се наоѓаат во интервал бенд. И да ги поздравиме. Да ги поздравиме, да. Како прво, ја започнем од мене. Јас сум Мартин Стојановски вокалот, Горан Цветановски хармоника, Александра Трајковски клавијатура, Антонио Стојчевски дувачки инструменти и Ники Гјугјовски тапан. Вие се имате сближано во една група, ваш токму кога почнуваше коронавирусот. Што правеше интервал бенд за тоа време? Па да, баш тогаш кога почна пандемијата, короната, тогаш ние составивме група. И баш за тоа време, година и пол, колку што трае, нас тоа време не беше само за вежбање. Беше тоа година и пол. Само вежбање, вежбање, па сега се надеваме дека тоа се тоа ќе излезе во виделе. Така, еве сега малце олапаве, малце стигна работата. Како сте вие со свирки? Дали настапувате редовно? Па да, настапуваме редовно. Сабота, недела, свадби, си имаме закажано. Супер за сега. Радуваме на Господ, се надеваме дека се биде во ред, дека помина најлошото, се надеваме дека ќе биде преубаво. Така. Кои сценарини планови можеме да ги очекуваме од интервал бенд? Па како што кажав, најнов план ќе биде спот за оваа песна. Потоа ќе има уште неколку песни. За сега тоа е најново, а за другите планови односно ќе да знаеме. Така, Мартин, јас те благодарам што беше гостин во нашите студио, што одвои дел од своето време. Јас слушнавме вашата нова песна, прва, заедно со групата, навистина прекрасна. Се надевам дека ќе следуваат уште вакви и за скоро време повторно да не бидете гости, па да го промовираме вашиот спот за Децум денеска. Благодариме исто и на вас за гостопринството. Благодарам. Драги мои, тука го завршувам уште едно издание на емисијата «Наша сцена». Јас верувам, уживавте со нас. Верувам, успеавме да го задржаме вашето внимание до крај. За мојот издет и во ова издание на оваа емисија се погрижија бутиците на Мис Сара, кои се наоѓаат на две локации во Струга. Јас наредна средба ви закажувам за 7 дена, на исто место и во исто време. Останете во добро расположение.